Една народна поговорка вели што ќе посееш, тоа ќе жнееш. Ама ако сакаме со оваа поговорка да ги илустрираме состојбите во земјоделието и онака како што тие изгледаат во пракса, изгледа подобро ќе биде да се искористи поговорката фалени јагоди, празни кошнички. Дали е така? Денеска ќе разговараме во денешното издание на Самовистина со нашите гости, министерот за земјоделие Љупчо Николовски. Добар ден и благодариме што ја прифативте поканата и господинот Ванчо Костадиновски, екс заменик министер за земјоделие од овој ресор. Господа, добар ден и благодарам уште една што ја прифативте поканата. Добар ден, поздрав до гледачите на канал 5. Добар ден, благодарам за поканата. Министре, со какви проблеми се соочивте кога дојдовте и седнавте на фотелјата во Министерството за земјоделие? Некако изгледаше дека сте секој ден растрчани натаму, наваму, пожари. Имаше и во контекст на нели исплаќањето на субвенциите на тутунарите, па имаше проблемот со праските. Еве сега гледаме со лубениците проблемот. На кои проблеми не идовте? Апсолутно, институциите беа блокирани повеќе од 5-6 месеци поради заштитата на криминалот и блокирањето на независноста, односно создавањето на едни независни институции кои што треба да функционираат не во интерес на поединци и не во заштита на поединци од врвот на криминалното во МРДПМН, туку во интерес на земјоделците. Таа состојба ја затековме. Институции кои што се блокирани, нефункционални, кои што мораме да направиме максимални напори да ги создадеме како независни, кредибилни, респектабилни, кои што може да се носат со проблемите, но и од друга страна, смислено конструирани наметнати проблеми во однос на земјоделието. Сето тоа е направено на штета на земјоделците, сето тоа е направено на штета на граѓаните, дали станува збор за функционирањето на институциите, дали станува збор за исплатата на субвенциите, функционирањето на платежната агенција и на сите сектори и области во кои што се делот ова комплексно министерство. Токму одговорноста која што ја имаме, не носи да, навистина, она што 6 месеци го пропуштивме, да сега со макотрпна работа и цело се фокус во интерес на земјоделците го надоместиме. Дали станува збор за откочување на сите процеси внатре во Министерството, дали станува збор за исплатата на субвенциите кон земјоделците или на било кои други области кои што ги покрива земјоделството. Наидовме на еден милион проблеми, блокади, обструкции, но сигурен сум дека успешно ги надвинуваме предизвиците пред кои што сме исправени и дека со максимални напори ќе продолжиме и во следниот период. Се во интерес на заштита на земјоделците. Господине Костадиновски, ако се вакви состојбите какви што се, зошто сте дозволиле еве да дојдат тие работи до тие состојби? Благодарам за можноста да се обратам. Вака, сега не можам да се сложам со господин Николовски дека блокирани биле институциите, дека генерално биле криминализирани во контекст на заштита на одредени поединци. Спомна господин Николовски дека генерално сите институции биле блокирани и дека имало наметнати проблеми во однос на тоа за да не можат властите, односно раководството во случајот во Министерството и господин Николовски као министер и неговиот тим, за да можат да продолжат со процесите кои што сме ги започнале уште пред повеќе години назад. Токму тие институции до сега, значи, имаат реализирано повеќе проекти, меѓу кои најголемиот проект е проектот за исплата на субвенции. Значи, во Република Македонија, во 2005 година, значи, немаше некој да каже од властите, значи, што значат тоа субвенции, па посебно во земјоделието. Сведоци бевме на истурање на количини на тутун пред владата, пред институциите, пред министерството. Сведоци бевме на истурање на млеко, значи, на многу земјоделски производи, кои што никој за нив не водеше грижа. Од 2006 година до денес, токму институциите кои што беа формирани, се погрижија да ги насочат проектите во делот на најкрупниот проект, а тоа е субвенциите. Преку 800 милиони евра реално се исплатени субвенции на земјоделците. Порано не земале, значи имало неколку илјади за кои што се водела евиденција, па се канализирани во единствен регистар на земјоделски стопанство, оно што го налагале директивите во 2006 година. Веќе е направен системот за фарм регистрот, каде што се канализирани земјоделските стопанства преку носителите на семени земјоделски стопанства. Оние најобичните семени земјоделски стопанства кои што екзистираат само од земјоделието, каде што имаат повеќе членови
во земјоделското стопанство, преку индивидуални земјоделци кои што со закон се регулирани и кои што можат да се регистрираат или во фондот за пензијско инвалидско осигурување, каде што имаат повластена стапка на осигурување, и оние индивидуални земјоделци кои што можат да се регистрираат во централниот регистар и да користат одредени повластици кои што преку проектите беа субвенционирани со 20-30% повеќе од основните субвенции и така натаму, значи преку 80.000 апликанти во системот кои што се евидентираат неколку години наназад. И тие земјоделци од овие блокирани институции како што наведува господин Николовски има добиено преку 800 милиони евра. И што е најбитно, што треба се потенцира, дека земјоделците се клучна категорија на луѓе во Република Македонија, кои што ја прекрануваат земјата и во кои што во изминатите 10-11 години. Земајки го предвид, предходната вредност на производство на примарно земјоделско производство и денес ќе видите дека неколку кратно е зголемена вредноста на производство на примарни земјоделски производи, повеќе од дупло е зголемена вредноста на извозот на примарно земјоделско производство и на преработки од примарните земјоделски производи. Вкупната вредност на прехранбени производи во 2005 година изнесува некаде околу 250 милиони евра, а според статистика и според податоците од минатата година од Народна банка на Република Македонија, таа изнесува преку 500 милиони евра. Значи, колку толку и да се напаѓаат институциите и сите процеси кои што се водени, ние имаме постигнати. Ако изгледат работите како што изгледат, не се сомневам дека во еден дел изгледат, зошто тогаш обвинување од министерот дека имало криминал да се сложам, во Министерството за земјоделие. Ние и на ваквото ниво на постигања и на вакво ниво на статистички податоци, за корисници преку 80.000 земјоделски стопанства на овие средства. Преку 800 милиони евра исплатени средства на сметките на земјоделците. И тие бројки, макроекономски податоци кои што ги спомнав. Но и со таа над милиарда сепак во оваа декада сепак на име земјоделство, ние како, дали не можеше како малку влада, повеќе точно да се постигне? Се сложувам дека секогаш може повеќе. И ние така постапувавме. Еве, имавме пример кога, еве, за тутунарите. Така, предходно никој не ги третираше како некоја категорија. Се насочиат, се канализираат 30.000 земјоделски стопанства тутунари да взимаат од кило предаден тутун по 1 евро, 60 денари. И таа подршка ние продолживме да ја даваме, иако бевме изложени на удари од меѓународни организации, кај што требаше да ги намалиме количините на производство и површините кои што, под кои што треба се произведуваат, ние застанавме рамо до рамо со тутунарите и секогаш ќе им ја даваме подршката. И тутунарите знаат во кои имаат вистински партнер, во која политичка опција, во која гарнитура, која влада работела за нив и кои се грижеа секогаш кога ќе има некој проблем. Случајот еве само ќе го спомнам. Што е проблем? Добро, само новата влада, ами дозволите. Еве проблем. Хајде само уште на кратко па на министерот сакам да му дам. Ние на пример имавме постигања каде што секоја година се исплаќа од 25 до 30 милиони евра за тутун предаден кај откупните претпријатија. Воспоставивме систем каде што после завршувањето на откупот официјален согласно законот. Ама сами мислите дека нема да бидат извинувам само да докажам. Да може би значи ние не бевме арогантни, него секогаш работевме и на терен. Кога ќе имаш кога ќе не сакам да кажам, ние не сме арогантни во пристапот и да кажеме дека еве, ние сме ви завршиле работа, ви исплаќаме годишно по 25 до 30 милиони евра на 30.000 семејства, но работевме макотрпно и напорно. Што значи? Бевме насочени кон изнаоѓање на партнери кои што ќе влезат во Република Македонија, ќе изградат собствени капацитети и ќе се јават на страната на побарувачката, за да не мора владата да се вмешува во интервенирањето на цената. И тоа го постигнавме. Минатата година, по макотрпни разговори кои што ги водевме скоро две години, влезе еден од најголемите откупувачи и преработувачи на тутун од Балканот. Грчката компанија се... За тутунот има точно, и други земјоделски така, култури. Култури, него сакам така... да кажам дека има проблеми, нормално, и ќе има предизвици и понатаму. Треба да ги решаваме заедно со земјоделците и да постигнуваме подобри резултати. Господине Николовски, каде е детектиран криминалот во сферата на земјоделието во Македонија? Ако по нешто се познава владата на ВМРО-ДПМНЕ во овие 11 години, тоа е криминалот во земјоделството. Имаме објавено 60 случаи за кои што за ниеден нема тужба против мене, 60 случаи кои што потврдуваат и докажуваат криминал и со доделување на земјоделско земјиште, и со доделување на субвенции, и во ловство, и во рибарство, во сите сектори на Министерството. Но клучен е целиот оној синџер кој што е креиран токму од ВМРО-ДПМНЕ,
за тоа како се доделува државното земјоделско земјиште, како се взимат земјиштето од поединци кои што се блиски на власта, како пратеници, функционери, министри добиваат земјиште, кои што не се одработува, а за кои што се взимат субвенции. Тоа е политиката на ВМРО ДПМНЕ, кој што 11 години ги малтертира и ги манипулира земјоделците. И токму затоа, пошто се познати, она што го вели Ванчо за странските инвестиции кои што дојдоа, многу добро знаеме, и за Мошебаум, и за Сведмилк, и за Собрата Рој, за 5000 хектари кои што 5 години можеше да се обработуваат со пченица, значи да дават принос, но се дадоа на човек кој што е осуден за криминал. Со него се слика, тој им беше најкрупниот проект во земјоделството кој што пропадна и имаме загуби затоа што 5 години нема рот на 5000 хектари. Да се подсетиме и на капацитетите кои што ги промовира токму експремиерот во Кочани, кој што не функционира за откуп на оризот, или за јаболката Агриленд во Ресен. Една инвестиција нема која што е одговорна, која што е чесна, која што дала придонес и која што е со чесни намери за да помогне во целиот процес и да го постави земјоделството на правилни основи. Податоците говорат дека во 2008 година увозот на прехрамени земјоделски производи е 535 милиони, а 2016 е 718. Па сега, значи прогресирал, така? Сите поразителни показатели ни се во делот на увозот на храна. Како тоа 1 милиарда евра биле дадени за субвенции, а при тоа имаме енормно зголемување на увозот на храна. Тоа го потврдува криминалниот начин на доделувањето на субвенциите, на земјоделското земјиште и на сето она што го правеше ВМРО ДПМНЕ. Но за среќа бевме во техничката влада внатре во министерството, отворивме многу случаи кои што сега ќе бидат процесирани, за кои што мора да има независни институции и да се бара одговорност, и таму има фалсификати договори за доделување на земјоделско земјиште, незаконски договори за доделување на земјоделско земјиште и имаме точно потврдени случаи како се злопотребува синџирот на доделување на субвенциите. И тоа не Лјупчо Николовски или СДСМ да го вели, тоа го вели и официјалниот ревизор преку неколку извештаи ревизорски. Тука ВМРО ДПМНЕ ниту може нешто да каже, ниту има право да каже, ниту презела некакви постапки. За било кој од овие случаи за кој што јавно обвинував дека се така, ќе имаше тужби против мене и ќе имаше одлуки, дека судски одлуки, дека тоа што го збориме не е така, дека е навреда, клевета или е невистина. И тоа е тој дел кој што не сакам повеќе ни да го коментирам, затоа што се катастрофално поразителни сите политики кои што ги спроведува во делот на земјоделството. Ако не е тоа така, зошто беше блокирана исплатата на субвенциите оваа година? Зошто обврските кои што ги имале не ги направиле на време? Сакам да потенцирам. На 15 јануари требало да има пресек, со кој што пресек ќе се внесат сите податоци во системот на платежната агенција. За сите земјоделски стопанства кои се должници. Не дали е направен пресек? Ништо не е направено. Ништо не. Па седели, взимале плата, трошеле, купувале босо дела, купувале бицијани дела, трошеле по кафани, ќе ги извадиме сите сметки. Располагате со докази за такво нешто? Апсолутно, има докази за бизнис картичките на министерот, на заменикот, за тоа каде све се трошело, ама не се решавале проблемите на земјоделците. Тоа ќе го криеме? Не, ќе објавиме. Ќе има детални ревизии на тоа како е доделено државното земјоделско земјиште, ќе има детални ревизии на кабинетите како се трошеле парите, без скрупулозно, без селективно. Мора секој да одговара за секој еден денар како е потрошен. Не може во јавноста да се вели дека 100 милиони евра ќе се дава за субвенција, а ваму да имаме поразителни показатели. Поради тоа што немале стратегија во земјоделството, поради тоа што и сега наметнуваат проблеми за текови проблеми кои што не ги решавале во интерес на земјоделците. Зошто не се внесени должниците од АД Водостопанство? Директорот на АД Водостопанство е од ВМРО ДПМНЕ. Зошто не се внесени? Зошто се правеше обструкција за исплата на тутунарите? Благодарение на таа политика на ВМРО ДПМНЕ, цел месец се боревме како да стигнеме до исплатата на тутунарите. Го минувавме законот за земјоделство и рурален развој, за да ја отстраниме оврската кој што они ја наметале, не прописнено, не паушално, дека сите должници кои што се спрема УЈП, мора да одат преку систем на поравнување и не може да ги земат субвенциите. Таа пречка ја отстранивме после 1 јуни. Имавме состаноци за да се внесат податоците од АД Водостопанство, јас овластив луѓе од АД Водостопанство за да преку подрачните единици да ги внесат. Тоа што 5 месеци не било направено да се направи, се внесува сите други должници за да може да продолжи процесот на исплатата на субвенциите. Само да додам, бидејќи беа изнесени типично податоци, е платежната агенција која што е целосно партизирана и доведена
на најдолно ниво, на кое што се исплатени во институцијата, преку институцијата во која што се исплатени, преку точни ли се овие наводи дека се користеле државни пари за да носите одела Хуго Бос и Бицијани? Не е вистина. Ке ги значи, погледна ке ги погледна све. Надлежни органи за личиме дека ние сме некој судски орган, меѓутоа греганите и земјоделците по кои цени како сте купувале? Треба да знаат. Да. Значи треба да изнесете, да ги дефинирате и да кажете точно за кој случај станува збор и дали е тоа навистина така. Не се сложувам со тоа што кажа господин Николовски. Вие не, дали се служуват или не, Ванчо Костадиновски? Има документи, извод од банка, од сметки за тоа како Ванчо Костадиновски и Михаил Цветков ги трошиле народните пари. Не е вистина, апсолутно не се служуваме. Еки ги добиете и истражните органи ќе ги добијат сите овие документи. Затоа што никој нема да биде заштитен од било која одлука и секој мора да одговара за секој еден денар кој што е на штета на државата, на буџетот и на граѓаните. Затоа што 5 месеци ги кочите смислено исплатата на субвенциите на земјоделците. Аде водостопанство, законот, тоа што сте требале да го направите 5 месеци, мора да потенцираме, затоа што не може да... Министре, судските органи ќе ви го кажат, тоа доволно и ова што го кажат. Иако мислам дека тоа не им помага на агреганите, ќе бидат уште дополнително револтирани. Во некои тези, значи кои што немаат никаква врска со реалноста, е да се избегне одговорноста за менаджирањето со институциите, бидејќи господин Николовски веќе месец дена ја имаат власта. Ама и ке се согласите дека месец дена е премал период. Месец дена е премал период, но овие се текомни работи кои што треба да се реализираат. Наметнувањето на тезата дека се 60 случаи за криминал, зошто Ванчо Костадиновски мора да одговорите на јавноста, зошто 5 месеци АД Водостопанство не ги внело податоците во платежната агенција за да може тутунарите да ги добијат парите? И зошто и во текот на овој месец тутунарите 2017 година се правите смислена блокада кои што добиваат субвенции, согласно календарот на субвенции од 2017 година. Согласно на тоа, значи, ние, согласно изборниот законник и мислењето на антикорупцијска комисија, а и подоцна се докажа од иницијативата на едно од друштвата кои што ја поднесува до Уставен суд, дека не сме во можност да исплатиме субвенции како редовни месечни плаќања, во делот на она што како еднократни плаќања, како трансфери, заради тоа што постоеше пречка согласно изборниот законник. Господин Константиновски, знам зашто ова се наметнува како прашање, господин Јанори, вие сте имале можност после 15 јанори да ги внесете податоци. Ако зборите за исплата на тутунарите, зошто ја блокиравте таа исплата? Проектот кој што значеше не елиминирање на тутунарите и на сите земјоделци од можноста да добијат согласно барањата на Сдруженијата на граѓани. Кога имавме на една од повеќете средби, побараа да има пребивање со долговите кои што ги имаат. И токму заради тоа што ние го введовме тоа како систем и како проект, на почетокот се создаваше, се креира систем. Ова за водоснабдувањето зборувате? Збориме не само за водоснабдувањето, по однос на водоснабдување, по однос на земјоделско земјиште, по однос на пашарина, по однос на средства и долгови за јапонска помош. Значи, оние кои што должат да не бидат одбиени, како што тоа беше случај до 2014 година, туку од 2015 година почнувајќи да можат сите тутунари, односно сите земјоделци да можат да добијат средства намалени за износот на давачите кои што ги имале намера во тој дел. Значи знам дека дали со се напаѓа намера и сака да 20.000 тутунари да не ги добијат субвенциите, оние кои што се должници кон овој пак. Политиките на министерството и на владата која што претходно ги водеше со цел да се дискредитираат тие политики. Но како и да е, тутунарите си ги заслужуваат и тутунарите се свесни за која гарнитура има возможи да добиваат по 1 евро од килограм и како да бидат недискриминирани или недисквалификувани доколку имат некои долгови. Точно е дека кога се откочи процесот, значи требаше се пристапи кон исплата на субвенциите. Значи се внесуваат во систем податоците и доколку некој проблем има со техничкиот систем, значи тој систем е една година, две години и доколку имал некој технички проблем, господинот Николовски, зошто значи тоа не го направивте во февруари? Зошто во февруари и во март? Зошто блокиравте во можевме во февруари и март заради тоа што имаше законска пречка? Каде извадете го законот? Факт е дека во Константиновски не може да ја манипулирате јавноста. Уставен суд донесе одлука. Емисијата се вика само вистина. Со која што се прекина? Се извинувам, значи ако продолжи со пречка за манипулирање на граѓаните. Не е во
поред кога заради емисијата. Зошто? Може да зошто? Зошто не ја разбирате вистината? Но само сакам каде да дојдам забраната дека должниците на водоставството биле забранати, на риболов и на законски да се внесуваат во до, односно до она што се однесува до делување на концесиите за како ќе одговорите на овие наводи од министерот? Зошто? Каде? Во кој закон ве прашувам? Ве прашувам и мора да се слушат. И мора да одговорите на јавност. Во кој закон стои забраната дека должниците, по сите овие основи кои што ги нарековте, кои што се законски наведени, каде, по кој закон стои забрана дека додека нема нова влада, дека тие не можат да се внесат во систем за да може да се креираат решенија? Во кој закон? Зошто Уставен суд ја укина одредбата? Не, во кој закон? Значи, Уставен суд ја укина одредбата и вие ја преземавте власта на 31-ви мај. Тоа врска нема со исплатата на суверенитетот. Се чекало се последните Градиновски, зошто се чекало? Вие ги блокиравте со тоа смислено институциите? Цело време се чекаше во смисла да се деблокира законската пречка, која што постоеше согласно изборниот закон. Не, повторно прашувам. Затоа што не може да избега тоа прашање. После 31 мај. Не може да избега тоа прашање. Зошто и по кој закон? До 30 јуни треба да овозможите исплаќање на субвенциите. Зошто вие ги блокиравте? Е проектот. Зошто вие ги блокиравте? Наш проектот. Кој проект ваше? Кој што овозможуваше? Од чеп ги дава Груевски. Сите, не, видете се, значи вака да? Не може да дискутирам. Значи сите, како ваш проект? Сите, како ваш проект? Сите давачки кои што ги имаат земјоделците. Да. Значи претходно. Значи сте сакале да за да се исплаќаат да ги одбиете 20.000 тутунари, значи тие што се должници спрема тие да можат да земат субвенции заради добро тоа да знае имаат одредени давачки кои што треба да се одредени. И тие калкулации вас попречиле да ги тоа во суштина беше барање на тутунарите на земјоделските одложувања да не се дисквалификуваат туку да можат да земат субвенции. И тие беа први по календарот на субвенции. Секој минатата година ги исплативме на два пати во текот на месец јануари, зошто тогаш сме ги немале проблемите? Така? Значи еве прашајте проблемите. Не, сега ги исплативме во еден ден. Прашањето ми е. Ги исплативте по кој месец дена должен? По кој за... Значи, да, месец одобре... дена блокада од ВМРО ДПМН. Тоа е вие сте, вие имате власта, вие требаше да ги изменувате. Кое што земјоделците ги смета како гласачка машина за сметка на поединци од ВМРО ДПМН. Земјоделците си укажаа земја и да добијат субвенции и пред ќе престане политиката на манипулирање со земјоделците. И земјоделското земјиште, и субвенциите ќе одат за прв пат кај вистинските земјоделци. Не кај луѓето кои што се блиски на ВМРО-ДПМН и не милиони евра да одат кај фирми кои што се блиски на ВМРО-ДПМН и кај медиуми кои што одработуваат за ВМРО-ДПМН. Значи, видете, ако е така, да ви подсетам, ако така, за многу фирми, ако е така, зошто тоа што милиони евра до сада сама се изнесени имаат од министерството и треба и за тоа да одговорите. На луѓе кои што се блиски на телевизија кои што одработуваат за ВМРО-ДПМН. Не, тоа е ама тоа е таа првиот предел. Ја би сакал само да кажам месеци од јануари до јуни, не ги внесувате податоците за да може да биде перцепираат каква е вистината. Беа спомнати вие сте тука на, и ве покануваме да си ги сообщувате вашите аргументи, а јавно... За дивечот, за воловиштата во Република Македонија, за риболовството и така натаму. Само ве што е крајот на така. На првото ние во ведовме за прв пат електронско доделување на концесиите за, на дивечот и на рибите во ловиштата и на рибните, на речните ревири, на езерските ревири. Збориме за исплата, значи, тоа е на субвенциите и за вашата блокада. Вие ги наведете повеќе на субвенциите. Јас кажав за исплатата на субвенциите, тоа е проект не да, кој, не што, да во кој што не дадовте одговор. Во кој што не дадовте одговор. Преку 800 милиони евра и јас не викам дека при исплатата на субвенциите понекогаш се појавувале технички проблеми, но факт е дека ефективни средства на сметките на тутунарите од воведување на нашата мерка секоја година навремено легнуваа преку 25 милиони. Зошто ја блокиравте исплатата на тутунарите за оваа година? Не, зошто? Заради изборниот закон, заради изборниот законник и тоа го потврди Уставен суд. Каде заради? Каде пишува во изборниот закон несување на одлука за каде пишува во изборниот законник дека не можете да си ги вршите деблокирање на процес? Каде пишува во изборниот законник дека не смеете да ги внесете податоците за должниците? Вие сакате да искривите вистината и да има друга вие треба да ја зборувате вистината. Земјоделците ќе си кажат своето, тие си го знаат своето. Си го кажа и затоа сте опозиција. Господине Костадински, ќе видите уште многу затоа што земјоделците ја заради тоа што први ќе одговара секој за криминалот и за незаконското работење. Секогаш кога треба да се спомне за некој проект или кога треба да збориме конкретно за некоја подршка и во моментот со кое што се соочуваме на терен, значи се пренасочуваат со општи тези флоскули за да се избегне од реалноста. За спомнавте за доделување на ловиштата, на риболството и на земјиштето. Вие треба да одговорите на кој Николовски. За конкретни како кога спомнавте за земјиштето, треба да одговорите. Како во времето на СДСМ 411 компании без никакви услови, без никакви услови, имаа добиено земјиште од 100.000 хектари, меѓу кои и блиски компании до СДСМ.
Како е можно во тоа време да бидат доделени 411 договори за 100.000 хектари, а во времето на ВМРО и на предводе, ние кога водевме Министерството, 10.000. Господине Костадинов, 10.000 земјоделски стопанства. Имаат допиено 60.000 хектари. Дали значи, знаете колку обработлива површина, како е необработено наше време да се објавуваат услови за наменско доделување на земјиште? Каде што се обврзува тој што ќе го земе земјиштето? Да вработи минимум лица повеќе од законски утврдениот минимум. Како е возможно да поставиме услови за изградба на дополнителни капацитети за преработка на, земјоделските производи? Таков е примерот со инвестиција од Италија, која што во Кумановскиот регион за 40 хектари понуди 10 пати повисока цена од граѓаните ги казниле на изборите ако е така како што тврдите. Мислите, значи сакам да кажам, господин Костадинов, мислите и на проектот со Матерон, 5000 хектари кои што беа дадени и 5 години не се обработува? Мислите на незаконските договори подпишувани од заменици министри без совластување? Мислите на фалсификуваните договори кои што се ги подпишувале? Јас треба да најавам реклами па продолжуваме. Ајде го велете да искажете се треба да кажам дека јас сакам Сурата Рој има подпишано договор, не ги има исполнети условите согласно договорот и активирана банкарската гаранција. Што е оштета на тука държавата? Значи дошол некој понудувач 5 години, штетата што ја нанесена на Македонија. Не се покрива, затоа што 5 години можеше да се произведува. Не е точно, значи согласно 5 години стои законите, површината неопратена банкарската гаранција и ќе се таа банкарска гаранција е доволна за да ја средства кои што се наплатени се средства на централниот буџет на Република Македонија и преку програмите за рурален развој. Финансиска подршка се слеани кај земјоделците. Испочитувано е она што е во договорот и без никакво компрометирање, без точка запирка, ни повеќе, ни помалку, него е активирана банкарската гаранција. Ние сме постапиле законски. Но, што се случува со земјиштето? 2000 морам да најавам реклами. Морам да најавам реклами. Костадиновски, морам да најавам реклами. Ке продолжиме. Ке продолжиме затоа што веќе времето за реклами ние веќе го надмашивме. Клучно е што ке почне ревизија на сите договори кои што се случи на Министерството и за секоја една работа ке има одговорност, а земјиштето ке биде вратено во раците на вистинските земјоделци. Реклами. Почитувани се, враќаме во студиото, продолжуваме на тема земјоделие. Гостини се министерот за земјоделие Љупчо Николовски и Ванчо Костадиновски, екс заменик министерот за земјоделие. Господине Николовски, докаде е исплатата на субвенциите? Иако дедлајнот беше 30 јуни. Токму така. Први рачистивме дека блокадата на субвенциите, на исплатата на субвенциите беше со тоа што 5 месеци не биле внесени сите податоци, тоа беше првата работа на која што добро, тоа го кажувавме и го разговаравте со господин Костадиновски од Првиот дел. Значи докаде исплатата на субвенциите? Земјоделците сакаат. Во првите неколку дена исплативме 439 милиони денари, се исплатени во еден ден 25 милиони евра за тутунарите. Денес има исплата за односно на сточарските мерки, значи околу 30 милиони денари. Денес се исплатени и оние тутунари кај кои што имаше одредени проблем и е целиот тој процес заокружен, значи денеска продолживме со исплата. Најдовме на платежна агенција. До кога планирате да ја затворите 2016 година? Мора да знае. Првин рокот е 30 јуни, како што нели знаеме за секоја година. Меѓутоа, проблемите кои што беа затечени во платежната агенција, односно беше оставена платежната агенција без договор за одржување на системот. Добро, и тој до проблем, кога тоа ќе го одложи? Тој проблем ќе биде неодложување на исплатата на субвенциите? Многу средби со станоци се со цел да го договориме начинот како ќе се продолжи со калкулацијата на мерките и со креирањето на решенијата. Тоа го решавме во текот на целиот месец. Јавноста сака да знае дали ќе ги исплатите согласно законот до 30 јуни. Значи, господине Костадиновски, вие 5 месеци ја блокирате, вие за еден месец исплативме. Затоа треба да им кажете дека точно на нашиот проект, ја почитувам што вие не е тоа ваш проект и не се тоа ваши пари, значи. Но сакам да прашам дали за 160 милиони евра. Тоа се пари на сите граѓани на Република Македонија, не се ни на СДСМ ни на ВМРО да помалите. Повеќе од субвенциите на ВМРО, значи бидејќи проектот беше наш. Да дадеме конкретни
евра, вие го преземате и рековте дека... Знаете во која година се почнале субвенциите? Во 2004. И знаете зошто? Дали ке изплатите субвенции на полјоделците? Не сте читале на време. Дека првин треба да се заврши процесот на приватизација. Па да се склуча договорите со Европската унија и тогаш почнува процесот на субвенцијарање. Дали ке ги изплатите полјоделците за дополнителната подршка од 6.000 хектар? И тоа не се ваши пари. Проблеми со жетвата на пченицата, господин Николовски. Ке упадате во збор? Значи, нема да упаѓам, не го сакам кога сте на субвенциите. Не, да шокуцирајте јавността. До кога бевте вие заменик министер? До кога бевте заменик министер? Кажете, господин Николовски, дали вие сте на позицијата на министер? Владата предводена од СДСМ. Реформската влада на Зоран Зајев. Ја одблокира го блокира процесот на исплата на субвенциите. Тоа не е ваша ликонија. Престанете да лажете за... Престанете да лажете 11 години ги лажете граѓаните. Дека се почнува од ВМРО ДПМНЕ. Затоа сме опозиција и затоа ви се случува ова што ви се случува. А земјоделците ќе си ги добаат своите пари. Дали ќе ги исплатите согласно 30 јуни? Сите земјоделци ќе ги добаат. Вие донесовме мерка до 6000 денари за подршка на полјоделците. Дали ќе ја продолжите подршката на полјоделците, бидејќи се соочуваме со голем проблем на терен. Повеќе од половина од емисијата помина, ја дефокусирате јавноста, а не разборувате за одговорите на Зеленовски. Проблемите на пченицата е почната. Се ваши. Полјоделците сме одговорни со жетвата. Затоа донесовме цена на терен. Вчера предава пченица без никаква замениците. Донесовме одлука. Донесовме одлука за 6 денари за праските. Бостанџи со тоа се решава проблемот. Средствата на сметките. Значи, дали знаете дека останати се повеќе од 10.000 тони праски вака се, кои што не се предадени кај откупните центри. Дали знаете дека нема откупувачи, господине Николовски? Вашата мерка нема ефект кај земјоделците. Значи, зошто не се растрчате, како што тоа ние го правиме? Да најдете откупувачи, да дојдат, да ја повлечат количината, да не им останува на праските на праските на затоа што ги критикувате, затоа што ги критикувате праскарите, зошто ги фрлаат на... Значи, не знам колку лица имате и колку се разбирате од земјоделие. Господине Николовски, ајде да видиме што со вишок. Промовиравте мерки, промовиравте мерки за оризот, промовиравте мерки за виното, а сега критикувате мерка која што го реши проблемот. Вие мислите мерки за зборите. Средства од ваквата мерка не завршуваат кај земјоделците. Јас сум новинар во оваа емисија. Вие треба откупувачи да најдете, како што ние баравме кај што идеа и ги откупуваа праските, кај што ги откупува градинарските производи, кај што ги откупува лубениците, кај што ги откупува кутунот, кои мерки ќе ги спроведе Министерството за земјоделие? За да може да добијат, да се повлече количината и да биде цената. Завршува времето на популизмот, завршува времето на лагите, завршува времето на криминалот, на ВМРО ДПМНЕ во земјоделството. Јас сум новинар. И ништо нема да ги заштити од одговорност. Ја ме молам, сите земјоделци ќе си ги добијат своите пари. И ме молам, значи поставувам јас прашања. Или дозволете, или напуштете емисијата. Господине Николовски, нема никој да ја напушти емисијата, не треба. Значи, јас зборувам за факти и аргументи. Дека првиот ден кога влеговме во министерството, денес се исплатени нова сума на се надевам дека нашите планирате, до кога планирате да ги заокружите исплаќањата? Ја одблокираме. Добро. И во следниот период ќе продолжи исплатата. До кога планирате, значи, субвенциите од 2016-та да ги исплатите? Дали парцијално, дали етапно, до кога? Граѓаните очекуваат земјоделците. Ги исплативте. Кога ВМРО ДПМНЕ ги исплати субвенциите до 30 јуни, да ме прашам? Кога ВМРО ДПМНЕ ги има, ги ме сплатено? Кога ВМРО ДПМНЕ беше на власт, секогаш се исплаќа, исто како со Тутинот, зошто ја воведовте? Направивте измена во закон, за да може до следната година да бидат исплатени субвенциите. И таа опција постојано ја користевте. До 30 јуни во текомната за предходната година. Согласно календарот на субвенциите. Дека ова влада ки ги реши овие тековни проблеми наметнати од ВМРО ДПМНЕ, ја одблокира исплатата на субвенциите, која беше блокирана од ВМРО ДПМНЕ, и таа ќе продолжи, но од следната година. И ние дури од денес сме фокусирани на длабински, системски, а не популистички, и мерки кои што ќе значат вистинска земјоделска стратегија, а земјоделците ќе ги добиваат субвенциите и редовно, и навремено, и тогаш кога им треба. Затоа што ниту една година, додека ВМРО ДПМНЕ беше на власт, а сега во тешка опозиција, токму поради овие криминални политики, никогаш не ги добиле тогаш кога им треба, тогаш кога има инвестиции
земјоделецот. Тогаш кога треба да инвестира во производството. Господине Николовски, тој календар ајде ве што со овие вишокот, ве молам таксативно да одговараме затоа што земјоделците очекуваат одговори. 160 милиони евра и тоа наша. А гледаме вишок на праски, еве гледаме вишок на лубеници, денеска има информација дека во Прилеп луѓето се степале со стапови, се бркале затоа што 3 денари е цената на лубениците, дали што ме ве молам господине Костадиновски. Костадиновски, значи ве молам. Дали на таков начин со вашите политики ќе се решава? Значи што со вишокот на производи кој што ете поради отсутство на извоз остануваат. Прва година е 3 денари во останува. Ќе ме господине Костадиновски, сакате да разговараме? Или се додени паушално да ја манипулирате јавноста? Зборам за значи имам прашање за тоа време прашање. Време за тоа сте позиција. Дали што пишо кој значи Костадиновски ве донесете мерки кои што ќе се овозможи правиме главински анализи за секој еден случај и дозволете не прекинувате ако сакате одговор. Ако сакате јавноста да слушне, а не да ги слуша вашите манипулации и вашите има откуп, вашите лаги. Дали ќе има откуп и дали ќе има цена на бостанот и така и како со пшеница. Да, ајде. Да. Ова влада направи анализа и утврдивме дека ВМРО-ДПМНЕ преку водостопанство, АД водостопанство 30 дена не можеле да решат еден дефект во Росоман за цевка, за една цевка, да, тоа е посебно прашање за резултат на политиките тие на ВМРО-ДПМНЕ, имаме таков рот на праски, ама ние го решивме проблемот. Затоа што до денес откупени 400 тона на праски по основ на одлуката која што донесе, која сорта која што донесе влада. За која сорта, за сортата, за која што стануваше прашање, за која сорта, господине? Јас ќе ви кажам, сортата Spring S, следните сорти ќе следат, 30% од вкупната количина на праски. И таа што вие спомнувате кај што имаше технички проблем со водата, кој што се надмина, се однесува само на 20% од вкупната сорта и спринкес. И точно е дека јавноста треба да знае дека многу од праските, кои што со исти квалитет како лани, 80% од тие, кои што не беа зафатени со проблемот на водостопанство, останаа на нивите и вашата мерка не даде ефект. Зошто не даде ефект? Заради тоа што немаше откупувачи. Вашата мерка да ја протолкувам, тоа е ваша мерка. Сортата која што ја бара откупувачите лани, 8 до 10 денари, вашата мерка не е вистина. А денес сорта лани, лани цената беше од 35 до 50 денари. Оваа година е 2,5 денари. Господин Костадиновски, ве молам за одговор. Значи, оваа година добиваат повеќе од претходната. Вашата мерка стимулираше намалување на цената. И тоа е за праските. Сега ќе зборам за лубениците. Имате ли некаква мерка? Господин Костадиновски, ве молам. Кој е господин Костадиновски? Кажете ми, кое својство вие бевте во Росоман? Вие бевте заменик министр, зошто не најдовте решение? Вие не ме повикавте да прашате, господине министр. Како заменик министр. Вие не ме повикавте како заменик министр. Вие не ме повикавте. Луѓето бараа да се третнат со мене и ние бевте да ги подбуснувате луѓето. Не е вистина. Како што тоа секојдневно заради тоа што од нас го бараат тоа граѓани. Ние сте креатори на овој проблем. Ние бевме на терен. А зошто не сте се понудиле на министерот да помогнете? А не дојдете директно на терен, господин Костадиновски. Да за најмалку 50% за време на работно време. За најмалку 50% да зголемите поддршката, господин Николовски. Значи, многу голема количина остана на нивите. Не даде ефект мерката. Нема нето вредност пари завршено кај земјоделците. Јас ви кажувам од искуство. Тако беше примерот со доматите во 2015. Господине Костадиновски, и престанете да манипулирате. 2,5 денари. Престанете да донесете мерка, 400 тони по 6 денари. Зошто од вашите 10 милиони евра? Сопостано што правиме. Чека се, кој води тоа? Кој води? Значи, за вашите... Концентрирате се, без нервоза. Опозиција ќе бакам да кажам за Росом. Имате прилика ќе се окажа. Добро што 11 години бегавте од набата. Добро што 11 години бегате, па сега се се охрабриски. Дали со 10 милиони евра? Дали со 10 милиони евра? Повеќе кои што ги ветивте на земјоделците, ќе ги исплатите праскарите во Росоман, оние кои што им скапаа праските на нивите, оние кои што ги фрлаа праските по нивите бидејќи нема дали еден од купувачи на сосема мала количина, нема нето ефект на вредност на сметките на земјоделците. Се тоа не дали нето ефекта, нема дали, врска што дали, што зборувате. Немате врска дали што зборувате. Со тие средства ќе ги исплатите праскарите. Дали истата мерка што ја донесовте за бостанџиите, мислите дека ќе даде ефект? Нема да даде, заради тоа што нема откупувачи. Господин Николовски, нема кој да ја повлече количината од нивите. Престанете да разтрачајте се, господин Николовски. Анализи се суверените сите информации. Сакате 20 да зборуваме? Сакате 20 да зборуваме? Значи имате малку чувство за гледачите, за земјоделците кои што очекуваат информација. Господин Николовски, земјоделците треба да ја гледат вашата нервоза и вашата хистерија во емисијата. Земјоделците треба да ги добијат вистинските информации, а не
вашата нарочна да се подигне цената, значи да додадете дополнителна субвенција што ќе ги покрие сите. Не може сите да предадат. Ама вие вака говорите, господине Костадиновски, не можеме да разбереме што планира владата. Те молам, господине Николовски, повелете. Таа мерка не може да даде ефект. Дали со тие 10 милиони евра дополнително кои што ги ветивте на нашиот проект од 150 милиони евра ќе ги исплатите тие и ќе ги покриете? Престанете да манипулирате со ваш или не ваш или наш проект. Субвенциите се почнати во време на СДСМ, субвенциите сега во време на СДСМ се 5 милиони евра, 2005 година 800 милиони евра во 2000. Затоа што 10 години одеа во најголем дел кај луѓе кои што се блиски на ВМРО ДПМНЕ. 10 години земјиштето одеше кај луѓе кои што се функционери, прателици, министри, кои што не се обработуваше, а луѓе влечеа субвенции. 10.000 луѓе со 60.000 хектари и 400 луѓе со 100.000 хектари. Нека процената. Значи, ве молам, додека вие нели дали ВМРО, дали СДСМ, на граѓаните родот им скапува на нивите и должни се и заслужуваат земјоделците да добијат информација. Што со овој вишок на... Да, заради тоа што проблемите се од овие 11 години. Проблемите се од отсутството на земјоделска стратегија, визија и вистински мерки во земјоделството. А од друга страна, носевте мерки во заштита на криминалот на врвот на ВМРО ДПМНЕ, кој што влече пари од... Кажете, господине Николовски, ајде, може ли да упатите смирувачки тонови до земјоделците? Што правиме со пченицата? Абсолютно. Мислите, че цела емисија, дали ќе воведете условен улоз на пченица и дали ќе продолжите дополнителната поддршка на ние која што ја воведахме во 16 од 6000 денари на хектар? Прво, дали ќе ја исплатите? И второ, дали ќе ја воведете како нова поддршка? И новата влада ги исплатира, сите долгови кои што ги има направено во МРО ДПМНЕ. СДСМ ја одблокираше исплатата на субвенциите која што ја блокираше 5 месеци во МРО ДПМНЕ. Апсолутно не, сега се исплатиат средствата кои што во МРО ДПМНЕ требал да ги и претходната влада да ги исплати. Сите земјоделци ќе си ги добијат своите пари и затоа беа навремени итно донесени мерките. Кога кажете рокови да слушаме обештетувањата, господине Николовски, мора да одиме таксативно затоа што имаме уште 60 минути. Ве молам. И најинтензивно, заради тоа што не функционира подсекторските групи во министерството. Веднаш беше активирана подсекторската група која што треба да го третира прашањето со пченицата и затоа се поставува уште едно кога прашање. Кога ќе излезете со цена за пченицата, господине Николовски? Цената на пченицата кога ќе биде донесена? Зошто пред шетва, со одлука на владата на ВМРО ДПМНЕ се продадени над 20.000 тони пченица од државните резерви по цена од 6 денари. Тоа е проблемот кој што го креиравте со таа одлука. Зато сега земјоделците имаат проблем. 20 зошто се интервенирало со дали има цена, дали има цена на министерот? Дали знаете се продадени Николовски, пченица која што е купена од 14 денари, а сега е продадена за 6 денари. Тоа е тој одело со таа мерка, господине Николовски. Зошто се одело за да се креира проблем на следната влада и на земјоделците? Апсолутно не е вистина. Да проблемот падне на грбот на земјоделците. Кога ќе излезете со цена за пченицата? Апсолутно. Почната цена на пченицата се уште не е утврдена, господине Николовски. Во наше време се знаеше цената кога ќе излезете со цена на пченицата, господине Николовски? Подршка. Вие треба да одговорите. Одговорете. Дали ќе воведете условен увоз на пченица, бидејќи едно кило брашно во Србија е поскапо од едно кило брашно во Република Македонија? Дали, вие добивте примерно од санкции од меѓународната заедница и, да се уништува мелничката индустрија? Со тоа на сакате да ги скриете податоците? Сакате да скриете податоците дека ние во наше на таа политика ние во воведувавме и условна и Македонија беше опомената за санкции и вие ги продадовте државните резерви на пченица кои што ги купивте за 14 денари, а ги продадовте за 6, за да се направи дисбаланс на пазарот, за да цената биде... Дали тоа ќе влијае на одговарувањето на цената? Ќе се дефинира цена помеѓу мелничарите и откупците и помеѓу полјоделците. Има празни белешки без цена, господин Николовски. Ве молам, господин Костадиновски, да му дадеме можност на министерот да одговара. Да се дефинира цената. Значи жетвата е отпочната, не знаат што да прават. Господине Костадиновски, јас сум во контакт уште прва да не дала, уште прва да не дала со сите земјоделците. Кој е ефектот од тоа? Значи се исфрлаат праски на нивите. Зошто? Скапуваат праските на нивите, бостано скапува. Зошто вие не ги донесовте одлуките додека бевте до 1 јуни? Зошто ја блокиравте исплата на субвенциите? Не, вистина значи, зошто не ја кажав дека зошто не ја свикавте подсекторската група која што треба да го решава тоа? Господине Николовски, подсекторската група нема никаква врска со цената на пченицата и со тоа дали ќе воведете дополнителна поддршка. Вие сте власт, кажете, имате седница на влада. Скоро секој
секоја недела. Да. По една, две, три. Недела, ама еве власта не е дозволивте да каже господин Костадиновски. Цела емисија помина во препокување. Ама еве сега да одговорам или значи сакате да знам да знае? Еве молам Костадиновски. Или ќе манипулирате или ќе лажете постојано целата емисија. Цела емисија се може да лаги. Јас со факти. Тоа ви е стилот, тоа е стилот и ваш и на ВМРО да помине. Тоа е со факти зборот. Значи кажете зошто не донесовте одлука за 100% обештетување на земјоделските посеви од мразот во 2016 година и од мразот во 2017 после великденските празници. Зошто на владина седница како тоа што ние го правевме? Формираме комисија, носиме одлука за 100% обештетување. Зошто не ги исплативте од 2016? Зошто не сте, ако сте ја донеле одлуката, зошто не сте исплатили? Па го на 24 април на донесовте одлука за 100% обештетување на неземјоделските стопанства кои што беа опфатени со 6 август претходната година. Ние го донесовме како ова влада. Одлуката за 100% обештетување. Може ли да подзапрете малку време? Зошто не сте предвиделе средства? Зошто не сте предвиделе средства за обештетување од 2016 година? Велите дека само што не било исплатена штетата, а ваму вие не сте. Манипулирате со јавноста. Ниту сте вовеле мерка, господина Костадиновски. Манипулирате со јавноста, не е вистина. Ниту износ на средства. Оваа влада на првите седници ја измени програмата, ја измени уредбата. Немате одлука за 100% обештетување. И основот, мерката 7 и 8, за да може да бидат исплатени, и префрливме 1 милиарда денари по таа ставка за да може да се врши исплата. А земавте од сточарството, дај кажете на сточарите дали ќе им исплатите. Ве молам, дали ве молам, има средства, дали има средства во таа мерка во која што абсолютно. Имаме уште 3 минути до крајот на емисијата, ве молам, барем да одговориме на овие прашања понавели на социјалните мрежи. Зошто лажете дека за 2016 сте ги донеле сите одлуки? Господа, може ли малку? Вие не сте предвиделе средства. Господине Николовски, ги добивте на 24 април. Погледнете во системот, ние ги донесовме на владина седница, зошто за доцниот прорнен законник, антикорупцијска комисија донесе одлука со која што не закочи и не ни дозволи да донесеме одлука. Не сте предвиделе износ и вие треба да донесете одлука. Сето тоа го правеше оваа влада. Може ли да им одговориме на граѓаните што ги ставија прашање на социјалните мрежи? Господа, може ли да запрете малку? Има тешка година. Исплатете ги овоштарите во 100% од проценетата штета. Ве молам, тешка година е господин Николовски. Подолго време сум. Е, врска немате 3 години. Ве молам, господа. Ве молам, господа. Да сте сакале да ги заштитите земјоделците, за штетата од 2016 година, значи ние на 24 април ќе поднесовме, за да ги предвидите средствата, ама не сте го направиле. Не ни дозволи да го донесеме тоа. За 2017 година, затоа ние ве ги предвиделе мерките, а не да ги предвиде оваа влада, и тоа го завршивме. Ние ги поднесовме на владата, па ние ги поднесовме на владата. Не точно. Како не е точно? Не е точно. 24 април, леве нека знае јавноста, во е системна влада. Проверете дали програмата за финансиска подршка со мерката која што ја спомнувате и со предлог уредба која што бе подготвена и со одлука за 100%. Може ли да дозволите барем некој од прашањата, ве молам? Не ги донесе оваа влада. Господине министер, може ли одлука за 100% износот за обештетување на луѓето од Скопско? Може ли да дозволите барем некој прашање да поставам од граѓаните? Ја донесеме оваа влада. Оваа влада предвиде 1 милиарда денари за обештетување од претходната година од 2016-та за 14 општини, а ги лажевте луѓето дека што туку само не ги добиле средствата. Исплатите. Може ли да запрете, господа? Малку имам уште 2 минути. Мислам дека уште 2. Може ли да значи јавноста треба да ги знае. Да ви кажам искрено, треба и мене да ми се извините затоа што имав еден куп прашања што ги тангираа земјоделците, а не успеав да ги поставам. Барем сега неколку прашања од граѓаните што поставија на социјалните мрежи, ве молам за куси и конкретни одговори. Вие мерките што ги кажувате, 7, 8, тоа граѓаните не го знаат, сака чиста и едноставна информација. Дживан Тахири, прашање до актуелниот министер, дали ќе се превземе нешто за катастрофалната слаба реколта на јачменот и пченицата оваа година? Година, дали ќе има нешто помош од државата? Ако нема помош од државата, верувајте, овие култури ќе исчезнат. Од нивите оваа година ќе влие во наредните можеби 10 години со 1500 кила од хектар и цена од 9 денари, полоша сезона сме немале, поздрав до гостите. Апсолутно, да. Првим беше донесена одлука од претходната влада да се продадат државните резерви.
кои што се купени за 14 денари, а продадени за 6. И тоа е намерно направено пред жетвата, за да се спушти цената, но ова влада е тука. Ова влада ги анализира сите аспекти, ги собира сите информации и податоци, активирана е подсекторската група, ја ги остварив средбите со сите засегнати страни и во најскоро време ќе излеземе со сет на мерки кои што владата ќе ги... Добро, предотморите, предотморите. Веројатно не сте го потрошиле времето во министерството, сте биле по кафани и по бутици сте купувале облек. Идете по кафани, така. Знаете дека предотборите ќе излезете со сет на мерки, господине Јаников. Знаете дека тоа е вистина прво. Внатре во министерството. Преносувате ја дефокусирате. Игор Атанасовски, ајде ве молам. Мелничарите и полјоделците таа цена. Мелничарите и полјоделците таа година. Игор Атанасовски, ова година вие немате цена, господине. Немате постигната цена. Немате цена и пазарна цена. Ајде малку повеќе сенс за гледачите. Дали ќе воведете дополнителна подршка? Јас само уште едно прашање ќе поставам, затоа што помина времето. Владата ги донесе, владата ги донесе се одлуките. Значи дали ќе воведете не се сиќирате за земјоделците? Игор, сија се за земјоделците тука, немаше да поставам. Уште едно прашање, каде на исплата на сумата? Може ли само барем уште едно прашање? Значи, уште едно прашање, бидејќи сме на крајот на емисијата. Игор Атанасовски, Министерството изјави дека на крајот на јули ќе се знае која ќе биде цената на житото. Дали министерот знае кога започнува жетвата во Македонија? Апсолутно. Ние се држиме до позитивните законски прописи и веднаш кога бев влегов во Министерството, се свикани, ке повторам, подсекторската група, сите откупувачи и се свикани производителите. Со сите се направени деталните анализи и преку секторот за анализа на земјоделската политика и во најскоро време ќе бидат донесени одлуките. Најавивте сет мерки, дали пред одморите ќе бидат тие сет мерки зетени? Со цел нели да им се олесни на земјоделците? Тоа е прашање на кое што интензивно работиме и се анализираат сите аспекти и ќе бидат предложени мерките и политиките на оваа влада. Ние тоа го покажавме дека парите ги враќаме назад кон граѓаните уште од првиот ден. И со блокирањето на исплатата на субвенциите, и со дополнителната подршка за праските, за лубениците, така ќе биде и во следниот период. Парите мора да се тука е крајот на самовистина. Благодарам што бевте гости, ако не бевте кон мене многу кооперативни, морам да признам, но затоа ќе ве поканам уште еднаш. Имате нешто да се кажете или кон граѓаните нешто, некоја порака да упатите кон земјоделците? Јас се надевам дека господин Николовски ќе прифати некој од нашите предлози, кај што и предходните години се донесувани, конкретно сега е тоа со пченицата, да се воведе дополнителна подршка и да ја продолжат од 6000 денари на хектар заради катастрофално лошата сезона, или да се воведе условен увоз на пченица, како што и тоа и претходно го имаме правено. И нашата позиција во однос на Србија, му имам спомнато пред емисијата, дека треба да биде да се постави на принципите на равноправност, бидејќи не може Србија да се поставува во господин насока Николовски, на... Господин Николовски, имате ли нешто да им порачате на земјоделците? Повисока цена на брашното таму, а пониска цена тука, мораме да заштитиме и заеднички, партнерски, да договориме дека такви нешта не може да случува. Господин Николовски, имате ли за крај нешто во делот на пченицата да се анализираат сите работи, сите опции, дури и опцијата за интервентен откуп, која што владата на ВМРО ДПМН, иако имаше законска основа, никогаш не ја примени. Меѓутоа, ставаме крај на криминалните политики и почнуваат стратешки, долгорочни политики единствено во корист на секој земјоделец. Тоа е нашата премиса, тоа е нашата одговорност за која што се имаме зафатено. После 11 години да ги решаваме проблемите, да ставаме крај на криминалните политики во земјоделството и секоја една мерка да биде во интерес единствено на земјоделците. Благодарам што бевте наши гости. Од мене довидување.